И во делници и во празници земјоделците во Кочанската котлина брзаат да ги посеат планираните површини под ориз. Тие што и покрај честите врнежи успеа на време да ги подготват нивите за сеидба, сега ги полнат со вода и го фрлаат семенскиот материјал. Меѓутоа има и такви кои калливата почва не ја обработија, па сега настојуваат во последен момент да посеат. Во Кочанско досега се посејани 30 проценти од планираното, што значи дека главната сеидбена кампања и трката со времето допрва претстојат. Сеидбата мислам дека е во ред. Оваа година пое добра него од прошлата година. Околу 70 посто више проценти горе-доле сеидбата е више. Уште 30 проценти има. За овие десетина дена мислам дека полето ќе биде отсеено. На време, треба да е на време. Јас мислам дека со толка количина на вода треба да е на време завршено тоа. И има доволно вода, има оваа година, водарите си ја гледа подобро работа оваа година, мислам дека ќе е по во ред оваа година. Проблеми, во почетокот мора да се јават некои проблеми со водата. Некаде е повеќе, некаде помалку, али со текот на време, со постепено она ќе се намали и ќе биде добро. Беше полоша минатата година. Оваа година е поуспешна, мислам, пое добра за сеење, за сеидбата. Задоцнетата сеидба ги наведува земјоделците да се определат за турските сорти семе поради пократкиот период на вегетација. Дури и стручњаците препорачуваат за сите што сеат по 20 мај да употребат некои од семињата кои во изминатите две години пробно беа пуштени во производство. Во производство во оваа година, во 2015 година, ќе бидат раширени и неколку турски сорти, како што се сортата Гала, потоа сортата Ѓонен, Халилбеј, Хамзадере, Ефе и некои други сорти, значи, во зависност од тоа кои сорти, значи, самите земјоделци ќе ги преферираат, односно самите земјоделци, бидејќи кај нив се произведуваа и во претходните две години, во текот на 2014 и 2013 година, така да земјоделците веќе имаат искуство со сите сорти, покрај тоа што имаат сознанија, нели, со долгогодишно одгледување на сортата Сан Андреа, сега, значи, и овие сорти од Турција имаат искуство веќе двегодишно и по нивен избор тие ги бират сортите и ќе ги засејуваат на полињата во Кочанско. За процентот на реализираната сеидба, еве што истакнуваат од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Од планираните 4310 хектари, во моментот се посејани 1360 хектари, тоа е некаде околу 32 посто од целокупната површина. Водата е пуштена во сите полиња и се надеваме дека кон крајот на другата недела ќе имаме посејаност над 60 посто, бидејќи земјоделците на време ги подготвија своите парцели. И додека едните глава ги боли како на време да ја извршат сеидбата, тие што први посеја веќе размислуваат какви пестициди да употребат против плевелите и болестите. Проблемот го усложнува променливото време, бидејќи пониските температури се погодни за бујна вегетација на плевелите, кои практично побрзо напредуваат од оризовата култура. Затоа за нивно сузбивање се потребни поголеми издатоци.